Ова е уште еден од виртуалните и лажни проекти на ВМРО ДПМНЕ во Виница. Актуелниот градоначалник Емил Тончев на ова место бомбастично најави изградба на забавно-рекреативен парк со надвозник. Измина неговиот мандат и овде останаа само раскопани и расфрлани делови и едно кукиче каде што кучињата скитници си најдоа прибежиште. Со лажни и виртуелни проекти градоначалник не се бедува. Ако во 2009 година успеа со лаги и манипулации да стане градоначалник, не смеат виничени да дозволат истото да се случи и на овие локални избори. Јас како градоначалник на ова место ќе го уредам во пријатно катче каде што нашите граѓани ќе го поминуваат своето слободно време. Проектот што јас го нудам на виничани не е виртуелен и лажен, туку е реален, остварлив.